Експлоатацијата и неодговорното уништување на природните ресурси е највисоката форма на корупција, за чие што санирање треба многу пари и многу време, а штетите по здравјето и животот на граѓаните на нашата земја се огромни и долгорочни. Институциите имаат за цел и смислата на нивното постоење, а тука вклучително и на инспекторатите, е да гарантираат дека правилата се почитуваат и од страна на сите актери во општеството, особено од страна на бизнисите и граѓаните. Неодговорна експлоатација на природни ресурси ќе не чини нас сите многу и затоа компетентни инспектори кои што професионално ја вршат својата работа и ги гарантираат правилата на игра се за доброто на сите нас и тука институтот безусловно дава подршка и е посветен во својата работа.